Председателот на Алтернатива Африм Гаши вели дека ДУИ и СДСМ не успеваат да се договорат дали партијата самоопределување и незиниот председател Албин Курти се важни за политиката во Македонија. Вака Африм Гаши ја прокоментира средбата што се одржа во Приштина меѓу генералниот секретар на СДСМ Миле Зечевиќ и организацискиот секретар на самоопределување Алим Рама. Гаши вели дека за Али Ахмети Албин Курти е добар само кога е во интерес на ДУИ. Според Гаши, ниту лидерите од Тирана, ниту пак од Приштина, никогаш не се мешаат во тоа какви одлуки треба да донесат политичките партии во Македонија. Особено сега кога Алијанса за албанците треба да донесе важна одлука. А од СДСМ и самоопределување не откриваат детали дали на средбата што се одржа во Приштина станало збор за актуелните политички случувања во Македонија. Само информираа дека представниците разговарале за соработката меѓу двете партии како заеднички членки на социјалдемократската платформа. Но ДУИ не мислат така. Според нив, вклучувањето на самоопределување во опозицијската коалиција представува директно мешање во внатрешните прашања на Македонија. Меѓутоа, не очекуваат било какви влијанија за изборите на 8 мај. Какви обиди за директни поддршки и учества имало и порано од председателскиот кандидат, кој што беше, потоа беше министер во владата на Косово, преку учество на високи експоненти на предизборните собирања и митинзи. И тоа се покажа дека политичката сцена на албанците во Република Северна Македонија е консолидирана. И не очекувам, како што не влијаеше предходно, да влијае на било кој начин и сега. Инаку косовскиот премиер Курти престојуваше во Македонија и минатото лето, кога присуствуваше на инаугурацијата на улицата Адем Демачи во Чаир и на патот Селце Вејце во Тетово.